Цвета бизнисот со опојни дроги во Тетово. Наркотиците стануваат сѐ подостапни дури и за малолетни лица. Само изминативе два месеца при претреси и полициски акции откриени се шеесетина лица кои продавале или користеле дрога. Полицијата најчесто открива марихуана, најмногу кај млади во нивните возила. На поширокото тетовско подрачје вкупно биле лишени од слобода 58 лица. Најголемиот број од нив биле на возраст од 17 до 42 години, а најмногу кај нив биле пронајдени марихуана и кокаин и нешто помали количини хероин, хашиш и амфетамини. Зголемен број корисници на дрога постојано бележи и Тетовскиот центар за социјални работи. Проблемот, велат, воопшто не е занемарувачки и треба итно и сериозно да се работи. Се зголеми бројот на зависници од марихуана, односно не можам да кажам зависници затоа што се работи за млади, пробатори на марихуана, значи зголемена е бројката и за жал намалена е граница, возрастната граница. Значи, од 10 до 11 години веќе започнуваат да експериментираат со дрогата. Кај малолетниците најмногу се користи марихуаната, оти до неа лесно доаѓаат и е поевтина, но последниов период се забележува и сѐ поголема присутност на кокаинот. И периодов полицијата најавува зголемен број акции и приведувања за сузбивање на трговијата со дрога во полошко.